вечер. Добро вечер, повелете. Поздрав до целата македонска јавност, до вас, Јанко. Благодарам. Ние како млади луѓе во Македонија, значи поготово сите млади гледаат, не сите, ама повеќето гледаат врз призмата кон љубов кон парите, но не кон вистинската љубов, кон љубов кон семејство, љубов кон пријатели, љубов кон држава, љубов кон нација, но ја гледаат љубовта само во еден правец, само кон парите. Значи, имам другар што има семејство, што е оженет, што има дете, живеат под кирија, нормално и они, како сите други луѓе во државата, немаат доволно пари да си приуштат многу повеќе од тоа што го имаат, нели, на сите им треба многу повеќе за да, ете, функционираат понормално. Значи, не им е проблемот, не е главниот проблем парите. Проблемот е во љубовта кон семејство, кон пријатели, кон држава, кон нација. Тука е проблемот. Проблемот е љубовта што ја нема доволно во нас самите. Тука е проблемот. Кога ние ќе бидеме сите свесни дека мораме да се сакаме, да го сакаме тоа што го имаме и да го чуваме тоа што го имаме, ќе најдеме начин за да се избориме и да го добиеме и тоа што го сакаме, нели, повеќе, ете, на еден начин. Но се додека кукаме дека не ни е доволно за да имаме, нели, семејство по наводници, не знам, некој не се оженил затоа што немал пари, некој немал девојка затоа што немал пари, или, не знам, немал кола затоа што немал пари. Треба да се работи, да се има љубов за тоа што моментално што го имаме и треба да го чуваме. Не знам, значи, не, парите не се главниот проблем. Ако така гледаме, што е ова држава, ја направиме пазар. Стварно. Ти благодарам многу за твоево јавување.